На 85 годишнината од стартот на кошаркарската традиција во Македонија, односно од одигрувањето на првиот натпревар во Штип, конечно ќе се гради спомен обележјето. Локацијата е во дворот на училиштето Ванчо Прке, каде на 27 август 1933 година за прв пат на македонските простори се фрлил баскетот. Што на таблата ќе бидат испишани имињата на соколските членови и со бистата на основоположник на македонско-балканската кошарка Трајко Кошевалиски. Кошарката на овие простори дошла од Словенија, каде неколку штипјани заминале на занаетчиска обука, но освен знаење, оттаму донеле и баскет, со што започнала кошаркарската традиција во Штип и Македонија. Првиот натпревар се одиграл помеѓу црните и црвените и завршува со резултат од 10 наспрема 12. Условите за одржување на натпреварот биле импровизирани, но сосема доволни за испишување на кошаркарската традиција во градот и државата. Одлуката за изградба на спомен обележје е донесена, но дополнително треба да се утврди кој истото ќе го поставува и колку тоа општината ќе ја чини. Очекувањата се дека за 27 август спомен обележјето ќе биде целосно завршено. За тогаш е најавено и одржување на кошаркарски турнир на кој веќе се пријавени шест екипи, четири од Македонија и две од бившите југословенски простори.